Na 18. maj 2019 година бев упатен кон болница 8. септември. Дедо ми беше на операција, одев на посета. Бев некаде до собраније рекорд, не сум сигурен, кога добив повик од мајка ми дека татко ми е физички нападнат од за нас познат бизнисмен Спиро Чорогунов. Во тој момент немав представа што точно се има случано. Наместо во 8. септември се упатив на нашето работно место, нашиот семеен дуќан. Влегов, го начекав татко ми во многу лоша слика. Значи беше целиот крвав. Дуќанот беше целиот облеан во крв. Тој држеше палома, марамица и разговараше со мајка ми по телефон. Значи менуваше марамици на секоја секунда буквално. Крвареше од сите страни и не знаеше што да правам. Значи од тој момент до денеска животот ми е агонија. Значи се влечкаме по судови, се бориме за правда, се бориме со нашата психичка состојба. Во едно татко ми имаше карцином, во тој период примаше хемотерапија. Се бориме со здравствената состојба, буквално се бориме со се и бараме помош од сите страни, меѓутоа мислам дека сите се глуви за нас. Ние тој човек го запознавме кога дојде првпат во нашиот дуќан да разговара да му го отстапиме. Не понуди ништо конкретно, меѓутоа сакаше да отвори таква тема. Ние бевме децидни дека одбиваме затоа што тоа не е главна екзистенција и не прифаќаме дуќанот да биде предаден на некој друг. Бидејќи секако не би знаеле што би работеле друго доколку некој тоа ни го одземе. Дуќанот е стар 21 година, ние сме во тој кварт дуќанжи 21 година, не познаваат сите. Затоа и кога се случи настанот, добивме толкава поддршка од сите луѓе околу нас што се ноѓаат. И едноставно бевме децидни дека не сакаме. Потоа почна ситни притисоци од истиот човек, значи повикување полиција за гласна музика, му пречеа гајбите на кафичот и слично. Се до еден ден кога му пречела металната рекламна табла на татко ми, која што со стрелка го означува правецот каде се наоѓа дуќанот. Тој преку негови вработени луѓе ден предходно не предупреди да тргнеме таблата, иако ние плаќаме фирмарина и имаме право да истакнеме рекламен материјал. И таа табла секако не беше пред неговиот дуќан. Ние секако дека одбивме да ја тргнеме, бидејќи немаше причина зошто да ја тргнеме таблата. Следниот ден тој одлучил да ја земе правдата во своји раце. Утрото беше сабота, 18 мај. Дошол во својот хотел, ја земал таблата во раце, дошол кај татко ми пред дуќанот и ја фрлил во излогот. Татко ми излегол, почнала вербална расправија, пошто тој почнал физички да се пресметува. Нанел тешки телесни повреди, значи имаше скршеница на череп, истекување на лимфа од мозокот, дренажа, значи 14 дена татко ми беше задржан на неврохирургија. Ние очекувавме дека правдата ќе биде постигната со толку тешки повреди. Не очекувавме дека на толку голем медиумски притисок, барем тогаш, и на толку тешки повреди ќе се случи ова. Исходот, кога беше гонет од обвинителство, беше пресуда со 3 години условна казна. Тоа, според мене, е еднакво на ништо, искрено. Значи, тоа влегува во судска пракса. Едноставно, сега може секој човек на улица да скрши череп на некој и тој да лежи 14 дена во болница и да биде само 3 години условно осуден. Тоа е еднакво на ништо. Така што тоа беше тоа. Едноставно болеше, се помиривме, помина известно време и добивме нова кривична тужба приватна од напаѓачот, за која денеска сме на судење во 12 часот. Добивме приватна тужба дека бил всушност тој прв нападнат и дека имал гребаница на врат. Значи пријавува лекарско, со тоа лекарско поднесува кривична тужба дека има гребаница на врат издадена од лекар по детска хирургија. 4 месеци откако се случил настанот е издадено лекарско. Првично судот ја укина тужбата, бидејќи Спиро Чорогунов не се појави на судење 6 пати, но потоа магично, повторно, после неколку месеци се врати како активна тужбата, пошто татко ми до сега беше само еднашка на суд. Судот, не знам дали утврди, меѓутоа во
првичната тужба од обвинителство кога беше гонет напаѓачот, тој во целост ја призна вината. Што значи во целост? Значи тој призна дека тоа го сторил со умисла, дека нанел тешки телесни повреди и така натаму. Значи буквално целиот настан го признава, а потоа и дека прв го започнал конфликтот исто, а потоа тужи за нешто што е контрадикторно во целост. Па искрено сме многу разочарани, не можам да очекувам ништо. До сега ништо добро не ни се случи буквално. Значи, очекувавме дека настанот е јавен, дека има тешки повреди, дека е чист, имавме видео докази и слично. Искрено мислевме дека настанот е толку чист и дека нема потреба за ништо да се плашиме и искрено бевме на почетокот спокојни. Сега кога видовме какви судски разрешници се случуваат, дека луѓе за кршат черепи на други луѓе добиваат само условна казна, искрено сме малце исплашени. Да, го имам гледано видеото, значи првично инспекториот крвни деликти го водеа случајот, кога се случи настанат. По службена должност ги земаа снимките од дуќан во до нас. Значи ги земаа снимките, ми дадоа копија, јас го ги гледав снимките, буквално се гледа дека татко ми не го допира напаѓачот. Секако дека ќе ги објавам тие снимки јавно доколку не се земат во предвид како доказ на суд. За сега се уште не сум сигурен дека треба и дека е паметно да ги објавам затоа што може да наштети на судењето, се уште сме во постапка. Доколку има негативен исход или доколку нешто се искомплицира, секако дека ќе ги објавам јавно. Мислам дека напаѓачот сака да прави притисок врз нас, да продолжи да прави психолошки притисок. Мислам, приватна кривична е ништо. Еве да речеме дека треба да му се плати оштета. Значи, со тоа он сака да не понижува, искрено. Значи, ние не можеме кривично да одговараме за телесна повреда. Он едноставно сака да не понижува, да му исплаќаме пари, иако сме степани. И на некој начин полека да се повлекуваме за тој простор деловен што ние го користиме во строгиот центар, да го завземе и да стане дел од неговиот хотел. Мислам дека судските органи првично не требаше да прифатат приватна кривична тужба за ист настан. Значи, ова е судски феномен според мен. Значи, за ист настан сега би требало да има две пресуди. Според мене тоа е невозможно. Значи, истиот човек кој што признава вина на едно рочиште во целост, каде што признава дека прв започнал и дека со умисла нанел тешки телесни повреди, контрадикторна тужба кривична приватна праќа кон нас и не тужи. Тоа би требало според мене да биде од старт одбиено. Бидејќи сепак спомнав дека имам родител кој што има хронична болест и овие дополнителни стресови и соочување со него на суд, мислам дека најмалку ми се потребни.